Ставањето на Катица Јанева и Стефче Јакимовски на црната листа на Соединетите Американски држави предизвика низа реакции, особено меѓу политичките партии. Председателот на ДУИ Али Ахмети вели дека тие не ги оспоруваат одлуките на Стејт департментот. Иако и Рамис Мерко предходно се најде на црната листа, Ахмети додава дека тие прифаќаат секаква одлука која доаѓа од Соединетите Американски држави. Лидијаш на кувант да сигуриш на таа армен да то... калјови. Ne nuk e kontestojmë vendimet e departamentit të shtetit, absolut, dhe do pranojmë çdo vlerësim që bën departamenti i shtetit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Amerika, partner është partner më i rëndësishëm strategjik, ashtu siç është edhe Bashkimi Evropian. Председателот на СДСМ Димитар Ковачевски пак вели дека одлуката што САД ја носи се базира на информациите со кои располагаат. Тој посочи на законот за рестриктивни мерки, кои се уште се наоѓа во собранието и бара од Антонио Милошовски да не го блокира. Се работи за одлука која што ја носат американските институции и кои што тие одлуки ги носат врз основа на информации со кои што тие располагаат. Владата подготви закон за рестриктивни мерки, кој што е поднесен до собранието и вие го видовте соопштението од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Ја можам само да повторам дека го повикуваме пратеникот Антонио Милошовски и неговата политичка партија ВМРО-ДПМ да не го блокираат законот и да го пуштат во собраниска процедура, бидејќи очигледно е дека тој од некаква причина го блокира тој закон. Од ВМРО-ДПМН реагира уште вчера веднаш по објавувањето на дополнителната црна листа, а со ново сообштение се јавија повторно денеска, во кое вела дека и Катица Јанева и Стефче Јакимовски, кои се близки до СДСМ и ДУИ, се вмешани во висока корупција. Нема дилеми дека СДС заедно со ДУИ е фабрика за криминал, корупција и производство на манипулации. Сите кадри на оваа коалиција завршуваат на црна листа на срамот и криминалот. Од друга страна, симптоматично е што за овие луѓе нема сериозни процеси затоа што власта им го амнестира криминалот. Покрај Јанева и Јакимовски заедно со нивните семејства во последниве 9 месеци, на црната листа на САД веќе се и Рамис Мерко, Никола Груевски, Сашо Мијалков, Кочо Анѓушев, Орце Камчев со неговата мајка Ратка Камчева, како и Сергеј и Ирина Самсоненко.